Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ денес ја промовира програмата насловена Проект Обнова се обврзуваме. Промоцијата ќе биде во Битола, а ќе бидат презентирани најважните делови и поенти од планот за обнова. Програмата содржи над 1000 проекти, а главниот фокус ќе биде економијата и подигнување на животниот стандард. Економски бум за повеќе пари и подобар живот. Влевање на надеж дека може поинаку и подобро. Програма со прецизни рокови кон кои се обврзува ВМРО-ДПМНЕ за обнова која ќе ја исправи Македонија. Програмата е плод на многу работа на експертските тимови на партијата. Во најголем дел се земени во предвид барањата на граѓаните кои беа прибрани во предкампањата Разговори за обнова на Македонија. Повисоки плати за 25%, повисоки пензии, поддршка за стопанството, повеќе пари за народот, огромен инфраструктурен инвестициски потфат, поддршка за земјоделието, револуција во културата, војна против корупцијата и криминалот, се само дел од зацртаните проекти на кои работеа еминентни стручњаци од областите. Користена е помош и од странски експерти, а е направена и репроценка на фискалните импликации согласно најновите кризни текови. ВМРО-ДПМНЕ ќе излезе и со документ Преодна стратегија за реализација и делување во првите 100 дена од превземањето на владата. Тоа ќе биде план кој ќе опфати прецизни детали на тоа што сѐ планира да се реализира во првите неколку месеци.